Двајца малолетници завршиле во болница заради пијанство на Нова година. Речиси 25 интервенции се регистрирани во брзата помош Штип само за трета смена за време на новогодишната ноќ, 21 амбулантска интервенција и три домашни посети. Од итната помош Штип велат дека ноќта главно била мирна и стабилна. За време на новогодишната ноќ имавме 21 амбулантски преглед и три домашни посети. Немаше интервенции заради сообраќајни несреќи и тепачки. Регистрирани се три пијанства. Тројца пациенти претерале со консумирање на алкохол. Двајца од нив се однесени во болница и се малолетници. Но ноќта претежно беше мирна и стабилна, велат од итната помош во Штип. Мирно новогодишната ноќ ја поминаа и граѓаните во Кочани. Интервенциите во кочанската брза помош биле поврзани само со пациенти кои побарале помош и биле третирани со соодветна терапија. Немало регистриран ниту еден пијан пациент. Службата за итна медицинска помош регистрира мирна новогодишна ноќ, без интервенции поврзани со прославувањето на граѓаните. Регистрирани се 146 интервенции и девет повика. Пациентите се жалеа на настинка и грип и интервенциите беа главно заради главоболка и покачен крвен притисок. Немаше ниту еден пијан пациент кој побара помош. Слична е ситуацијата и на хируршкото одделение. Дежурните доктори интервенирале само на пациенти кои побарале помош и биле третирани со соодветна терапија, но не се поврзани со новогодишната прослава. Генералната оценка е дека граѓаните на Кочани прославуваа одговорно, велат од Кочанската болница. За разлика од претходните години, кога бројот на интервенции од пијанства беше драстично голем, сега граѓаните се однесуваат поодговорно, децидни се од болницата.